Добар ден, почитувани гледачи. Ја следите емисијата Македонско издание, која што се емитува секоја втора сабота на Роджерс телевизија на каналите 10, 63, 84 и во High Definition 540. Денеска е 4. април 2014 година, а јас сум Победа Пискачева, уредникот и водителот на ова ваша програма, која што ве информира и забавува. На самиот почеток, порака од нашиот генерален спонзор. За да набавите возило со врвен квалитет по поволни финансиски услови, јавите се кај Дени од Нисан Виловдел на телефон 905-881-3900. Инаку во денешнава програма ќе продолжиме со митување на материјалот што го снимивме од Гоцевата комитска вечер, која неодамна се одржа по 42. пат во организација на Организацијата Обединети Македонци во банкетната сала на Црквата Свети Климент Охридски во Торонто. Наше високо просвештенство, митрополит Америка-Султански господин Методий. Почитувани свештеници, драги гости на главата маса, драги македонци, драги македонки, дозволете ми да од моје име како председател на ова наша македонска православна црква Свети Климент Охридски и од името на целата управа да ве најсрдечно поздравам и воедно сите заедно се ќе честитаме родениот ден на нашиот македонски син, учител и водач на македонскиот народ, апостолот Гоце Делче. Дозволете ми, драги македонци, внуци на Гоцета, да ви посакам ова вечер да се помениме една убава македонска патриотска Гоцеделчева комитска вечер и да останеме со надеж дека еден ден и нашите македонски браќа од неговиот роден град Кукуш и од цела Егејска Македонија ќе може слободно и несметано да го прославуваат и да се радуваат на големото Гоцеделчево македонско дело. Да му е вече споменот, неговата мисла беше за слободна и обединета Македонија и се надевам дека во денешна обединета Европа тој ден се наближува кога на вистина ние македонци ќе бидеме обединети од цела Македонија, ќе можеме да се движиме слободно од Скопје до Солун, Пири или Калење и цела Македонија. Да живе Република Македонија, да живе македонскиот народ, да живе демократска Канада. Благодарам на вниманието и за многу благодарам. Амин. Почитувани гости, драги браќа и сестри во Христа, нека ги честито родениот на големиот син на македонскиот народ во цела Македонија. Причината се одликува во славиме овој вистински герој на македонскиот народ, не е само тоа што тој голем революционер, уште повеќе што тој голем философ. Бидејќи секој народ може да се пофали со своите револуционери, меѓутоа некој кој може да се пофали со таков остроумен револуционер и философ како што беше Гоце Делчев. Ако ќе анализираме стратегиите и идеите на најпрогресивните и најдобронамерните современи демократски општества, ќе сватиме дека оно што тие го проповедат е всушност на реактуализирање на оно што Гоце Делчев го гради во својата животна философија. И токму сите оние жртви, сите оние надежи, предвидења, низ историски деони на последните на македонците и македонскиот народ, ја добиваат својата смисла токму во правецот кој што го трансираше токму Гоце Делчев. И затоа и илинденското востање, и сите поилинденски востање, како и сите дежнерија на македонците од сите историски епохи, се сконцентрирани во таа мисла која што тој ја изговори, ја напиша,
а ние треба да ја чуваме најпрво во нашите срци, во нашите умови, а потоа и со делата да покажеме дека на вистина го следиме неговиот пример. Дека ни ја чести празникот и како што го поздравив председател на организацијата Методиј Македонци, кога се сеќаваме вечерва, колку снег, толку берите на сите. За многу година. Минатата година беше одбележана 100-та годишнина од Букурешкиот договор, кога, за жал, Македонија беше распарчена. По тој повод се одржа голем број на настани, на кои уште еднаш се подсетивме за неправдата што и беше нанесена на нашата земја. Австралискиот комитет за човекови права во Мелбурн беше една од организациите кои одржаа конференции, одбележувајќи го овој трагичен настан. Во продолжение да проследиме што забележа нашата камера од оваа конференција, што се одржа од 4. до 7. септември минатата година во Мелбурн. Почитувани гледачи, разговараме со професор Кристина Крамер од Универзитетот во Торонто, овде присутна на конференцијата на Австралиско-Македонскиот комитет за човекови права во Мелбурн. Денеска имавте одлична презентација, која што предизвика многу голем интерес од сите што присуствува и слуша. Морам да кажам дека едва дојдов на ред да го снимам ова интервју со вас. Кажете ни накратко содржината на вашата презентација за нашите гледачи во Торонто. Добро, накратко. Значи, зборував сега повеќе од сат и пол, а во два минута. Значи, ние знаеме дека поделбата на Македонија во 1913 година продолжува да влијае на животот на македонскиот јазик и тие кои што го зборуваат во сите овие делови на поделена Македонија. И сакав да покажам дека трагите на ова поделба се продолжува до ден денес, со кога зборуваме за човечки права, кога зборуваме на статусот на јазикот, кој има право да зборува на нивниот мајчин јазик, кога и каде. И бидејќи ние живееме во Канада, каде што има многу нијансирани правила, ако можам тоа да кажам, на правила на францускиот јазик и другите јазици во Канада, многу се чувствувам ова, како се вели на македонски, проибиција, на употребување, забрана, благодарам, забраната на употребување на македонскиот јазик, посебно во училиштата, бидејќи ние знаеме дека кога учениците не им дозволува да зборува на нивниот мајчин јазик, тоа е почетокот на исчезнување на зборување на оној јазик и во семејството, и во животот на оно дете. И затоа правото да учи на мајчин јазик е еден од најважни човечки права и the European Union има разни комисии, правила и така натаму, што би требало да ги ценат за членовите кои што се во Европска Унија, но за жал, ниту Бугарија, ниту Грција прават што би требало да прават како членови на Европска Унија. И тоа изгледа како Македонија во ситуација да е како Дејвид и Голијат. Значи, против сите тие големи сили не може никако да се најде себе си. Ваше лично мислење за... Вие спомнавте дека заради сите овие притисоци македонскиот јазик во Егејска Македонија и во другите делови на Македонија во соседните држави по полека изумира. Кажете ни нешто повеќе за тоа? Па, јазикот исчезнува кога нема луѓе кој што го зборува. Кога нема луѓе да го ценат, да го употребуваат, нема шанса за јазикот да продолжува. И затоа, пак, од канадската гледна точка, кога зборуваме за луѓето кои што биле
земени од нивните куки и требало да учат во други училишта далеку од семејството, јазикот исчезнува и треба да има посебна поддршка. А за мене што е интересно е дека Македонија има многу подобри правила за јазични права за малцинствата во рамките на Републиката на Македонија, подобро од другите соседните членови на Европска Унија. И јас се надевам дека ова што ценува во Македонија за човечки права, за учење на мајчин јазик, ќе останува за звезда на другите луѓе кои што гледат на Македонија како центар за мултикултуризмот на Балканот. И последно прашање, ваше гледиште за оваа конференција овде во Мелбурн, што ја организираат членовите на Австралиско-Македонскиот комитет за човекови права? Не е многу лесно да организира конференциите, а треба да им кажам дека организацијата е супер и присутните многу се заинтересирани и вежливи и многу ми е мило што сум овде. Благодарам уште еднаш за исцрпната информација во вашиот реферат за јазикот македонски. Благодарам уште еднаш. Благодарам. Во музичкиот дел да проследиме дел од концертот на ансамблот Танец. Во денешната емисија, почитувани гледачи, ќе ви прикажаме дел од комеморацијата посветена на доктор Лилијан Петроф од Торонто, која што се одржа во организација на Канадското Македонско историско друштво, предводена од Вирџинија Еванс. Смртта на доктор Лилијан Петроф е голема загуба за македонската комуна во Онтарио, за која што она има напишано неколку книги, осврнувајќи се најмногу на историјата на доселувањето на македонците во Канада кон крајот на 18-тиот век. Virginia Evans, and I'm the past president of the Canadian Macedonian Historical Society. And this is our first annual celebration of Macedonian immigration to Canada event. We have chosen to honor the late Dr. Lillian Petroff at this event. In preparing my notes about Lillian, there are so many different ways in which she impacted on not only the Historical Society, but also our Macedonian community with her research and publications. And before I continue, I really should honor, or I should mention the fact that we this thing didn't happen just because I started to organize it, but the fact is that we had a committee, and they worked very hard, and they and their
Their names are Virginia Stoymanov, Tony Markovsky and his lovely wife, Vinyana Jarabova, the brothers Thomas, Paul, and John, and Macedonian Roots and Macedonian Edition, who kindly have come to cover this really important event, this first annual event. Here are some of the facts and tidbits that I wanted to mention about Lillian and her work. I'd like to first, though, welcome her aunts, Marina Cheevers and Kay. Would you please stand up so that we kind of find out where you are? Excellent. Thank you. Thank you very much. Who are here today representing Lillian's family. Her mother and her brother Andrew were not able to attend. Lillian was one of the first people on our board when it was started, the Historical Society in 1990, and she was on from 1990 to 1992. Lillian helped to establish the process of interviewing the seniors at CMP and others by teaching the interviewers the proper method of interviewing with a booklet of questions for the people that were designated. Also, when we decided to hire a part-time librarian, she wrote the criteria for the job. Unfortunately, it was a short-lived initiative because of lack of funds at the time. She gave a number of lectures for the Historical Society, as well as introducing our symposiums. She was a speaker at the third annual United Macedonian Diaspora Conference in Toronto in 2010. Through her position as Senior Coordinator Education Programs at the Multicultural Historical Society of Ontario, she was a source of information for many a student working on their essays, theses about Macedonians and their history in Canada. She was involved in a myriad of events which she initiated to bring immigration history of the various ethnicities to the larger community. Source of material for Michael Ndaje's novel, In the Skin of a Lion, one of the first novels who identified the protagonist as a Macedonian, which happened to be based on a real person. Michael attended Lillian's funeral. All the immigrants to Canada have a unique point of view and experience. She gave a voice to the Macedonian experience that early immigrants had in Canada. We were a small ethnic group, relatively speaking, and had always been identified by the victors that spread over our lands. She wrote that we were Macedonians, whether we consulted a Bulgarian English dictionary in order to communicate, or had a Greek or Serbian name. This was an important distinction. Dr. Petroff interviewed countless immigrants in the 1970s and onward, which included their letters and memoirs, records of mutual societies, and archives of churches used as a basis for her doctoral thesis and her ensuing articles, and finally her book, Sojourners and Settlers. Sojourners were meant to stay for a while, as long as it was necessary. They earned money, working in the dirtiest of industries, lived together in a rooming house, frugally, of course, send money home to the village, then go back as returning heroes with their hard-earned money, which is approximately for about 3 or 4 years, working 6 or 7 days a week, would be $400. Stay for a while, possibly increase the size of the family, and return to the source of income in Canada. First Macedonians who came to Toronto lived in almost completely isolating existence in a distinct set of neighborhoods centered around their church, stores, boarding houses. That meant downtown, near Lakeshore, Cabbage Town, the Junction. It was work and room and back again. Sometimes the bed was occupied in shifts according to the occupation of the residents. Earning money for their families back home and the political events in their homeland were much more important to them than developments in Toronto or Canada, until they became much
until they found that events had overtaken their ability to return at will, such as a war and some things like that. And then they became settlers, the settlers of Lillian's book, Rich and Full Portrait of Early Life in Toronto. Colleagues at the MHSO are here today, and I'm very grateful for their attendance. I'm sure they will be able to fill in her involvement in initiating educational programs, which included the Macedonian immigrants. I know she wanted much more out of our community by arranging seminars in order to examine our role in the future. As I mentioned, Petroff's articles and book gave us standing in academia. Lillian started publishing articles in 76 with Macedonians from village to city and went on publishing. Then came a book published by the people who envisioned Canadian Macedonian Place. It was compiled by the members of the Macedonian Canadian Senior Citizens Club, Toronto, and called Macedonian Immigrants in Canada and Their Background. That was published in 1980. And then Peter Vasiliadis published Whose Are You? Identity and Ethnicity Among the Toronto Macedonians in 1989. I do believe that we as Macedonians, whether immigrant or born in Canada, should be aware of the shoulders we stand on and what early immigrants to this land had to put up with. This is why the Canadian Macedonian Historical Society is honoring and paying tribute to Dr. Lillian Petroff, a first generation Canadian who gave us a voice, wrote for both academics and community alike our history here in Canada. The memoir material written by Photo Spiro Tomith, artist extraordinaire, was valuable to her. We cannot thank her and her sources enough for recording our history in Canada. И во денешната емисија имаме неколку информации. За сите ваши прослови и одбележувања користите ги банкет, салите во Црквата Свети Климент Охридски во Торонто. За повеќе информации и резервации јавете се на 416-421-7451. Канадското македонско место во Торонто е пензионерски дом кој ви обезбедува угодно и хармонично живење. За повеќе информации побарете ја Златка на 416-755-9231. За професионално и поволно дизајнирање на вашите сајтови, побарајте ги TJ Hosting на 647-547-3061. И секако читајте македонски вести сега и со детални информации и важни надписи за македонската комуна во Торонто. За доверливо, професионално и практично пополнување на вашите такси, јавете се на Flintax Income Tax Service на 416-302-5433 и побарајте го Вецко. За сите врсти на животно осигурување, осигурување за критични болести, осигурување на вашиот кредит за куќа, инвалидско и здравствено осигурување и осигурување кога патувате, јавете се на 647-977-0233. Ние ќе ви помогнеме да го одберете најповолното и најдоброто осигурување за вас. За сите патувања, посебно за Македонија, побарете Драгица Белчевска на 416-691-7184 или за побрзо да ја добиете на целуларниот 647-780-6549. За грижлива нега на вашата коса и нејзино професионално стилирање, побарете Елизабета на 647-281-5501. И повторно од нашиот генерален спонзор, за да набавите возило со врвен квалитет по поволни финансиски услови, јавете се кај Дени од Nissan Wildo на телефон 905-881-3900. Во време на економска несигурност, криминалот е во пораст и затоа за ваша сигурност потребен ви е модерен видеосистем за заштита кој гарантирано ве заштитува 24 сати 7 дена во неделата или 365 дена во годината. За загарантирана заштита јавете се на VCMC на 1-888-967-8267.
Ете, почитувани гледачи, тоа е се што подготвивме за оваа 330-та емисија на Македонско издание. До следната наша емисија, кога повторно ќе се видиме, ви благодарам за вашето ценето внимание, пријатно и довидување. Nina.